Дејан утрово беше во Ѓорче Петров, а во моментов е во општина Карпош. Повели Дејан. Билјана, веќе еден час сме во изборниот процес и тука во општина Карпош, во училиштето Димо Хаџидимов, од она што го дознавме од председателите на изборните комисии, е дека се започнало во најдобар ред, гласачките места се отворени во 7 часот, спремна е целата апаратура и веќе ги забележавме првите граѓани кои што дојдоа да си го остварат своето право на глас. Имаме втори избори во време на пандемија, каде што целиот изборен процес се одвива со посебни протоколи за заштита на луѓето. Но она што е ново годинава и со што луѓето досега не се сретнале на ниту едни избори е тоа што тие ќе бидат идентификувани, граѓаните ќе бидат идентификувани преку фингерпринт апаратите, односно биометриски. Разговарав мутринава со заменикот председател на од Мир Чацев, Крсте Треневски, па предлагам тој малку повеќе да објасни околу тоа како ќе се одвива целиот процес со оваа новина. Ќе се одвиваат по посебни протоколи за заштита на граѓаните од COVID-19. Ќе не е ништо моментално, е новост фингерпринтерот. Ќе се идентификуваат со отисок. Тоа и продолжуваат понатаму да си го да гласаат. Идеме со фингерпринтерот. Податоците се внесени внатре, ги има од секој граѓанин и се тоа во случај ако не работи фингерпринтерот се продолжува по старото. Так, затекнавме дел од оние кои што во пораните утренски часови веќе отидоа да си го остварат правото на глас. Разговаравме со нив за тоа како се одвива целиот процес со целата новина, дали имало застој, дали имало проблеми внатре и дали се почитуваат протоколите од пандемијата, па предлагам да слушнеме што граѓаните порача. Стигаш, даваш лична карта, тоа е се новина со прстот, малце одзима време 10-15 секунди, ал меѓутоа се е во ред. Така, мислите ќе предизвика проблеми во текот на денот? Мислам нема да предизвика. Јас бев ноќна смена на работа и сега од работа право да си гласам и додам мирно си спијам, па во 3 сат сум втора смена на работа. Сега гледам дека е мирно, ги повикувам сите да излезат за да одбереме тоа што треба народот да се слушне. Так се гласа во 80 општини, а во на седмите локални избори во Македонија ќе гласаат 1.824.863.000 гласачи. Екипите на Канал 5 и понатаму ќе останат на терен, ќе известуваме повторно и во информативното издание во 9 часот. За сега толку од тука, па со повеќе детали во следното информативно издание.